Готово. Продължаваме с представянето на водещи македонски автори. Удоволствие за мен е да представя първата хармоника на Македония, Сашко Велков, и два пъти първа хармоника на бивша Югославия. Той, освен хармоникар, е и водещ композитор и аранжор в Македония. И много от изпълнителите в България също се радват да имат в своя репертуар негови аранжименти и негови авторски песни. Сашко, ние казваме по принцип тук един редовен въпрос. Така или иначе сме в Скопие, в столицата на Република Македония. И въпросът ми е, ти като често пребиваваш в Скопие, какво е твоето впечатление от духовния живот в столицата? Музикално, сликарски, въобще уметнически, клубове, музикални, други уметнически клубове. Има ли врили, типи, какво е твоето впечатление? Како прво, за твоите убави зборови благодарам. Мерси, как викате вие, нели? Да. Скопје е убав град. Скопје е убав град како главен град на Македонија. Можам да кажам дека овие последните години на наваму, значи овие 4-5 години, на вистина се вложува во градот, стана многу убав град и во отделна уметноста, од дел на музичката култура, дел во културата и другите настани, мислам дека веќе полека доста добро напредува во тој поглед и се надевам дека ќе стане, значи, нели, да не ги набројуваме сега и поголемите метрополи светски, него мислам дека Скопје е веќе дел од тоа нешто, представува дел, и мислам дека за кратко време достигна едно големо ниво на многу случки, многу збивања и така натаму. Мислам дека навистина ми се допаѓа и ми се свиѓа. Европејско. Па веќе одиме кон тоа, да. Да. Да, мислам дека е така. Пак и тая вечер е фестивал Филиграни. Това е също едно еден по-широк събитията на духовния живот. Така е, да. Нормално дека и тоа представува еден вид, значи, дел од културата и духовниот живот, значи, којете ние како автори настојуваме, нели, да секоја година бидеме присутни на вакви случаи, на вакви збивања, и се надевам дека, значи, ние успеваме во тоа до некаде и со нашиот, нели, придонес кон музиката, целта ја остваруваме, да и луѓето, и оние кои ја пратат музиката, мислам дека до некаде се задоволни од тоа што ние им го пружиме. Ти си доста често участник во фестивалот Бетфолк, е тоа успешен. Така, многу години на назад. Гради. Да. Така, какво ти е впечатлението од фестивала? Вашиот фестивал, значи, Пирин Фолк, ми беше еден вид пример, затоа што, например, ние кај нас работите, зборам сега малку години на назад, значи, не беа така поставени, доколку видов пример кај вас, значи, како вие го организирате тоа, зборувам, значи, за некои основни работи кои кај нас можеби не биле во тој домет толку, не било посветено внимание. Значи, кога јас дојдов таму прва година, мислам дека тоа е пред 7-8 години отприлика зборувам, значи, кога видов дека ќе се каже дека има генерална проба, значи, кога видов тоа на кој начин го вие правите тоа, навистина, господине Валентин, се одушевив. Значи, навистина, тоа е тоа што треба. Кај нас можеби не беше така, но во последните години, нели, работите се менјаваат, и мислам дека одиме на напред, одиме кон тоа, но за Пирин Фолк, значи, веројатно, за тие, од тој поглед, немам зборови, значи, фестивалот е на едно многу високо ниво, многу големо ниво, како што реков, значи, од една генерална проба. Значи, се гледа до една секунда, секој да бие на своето место, значи, тоа го кажува колку е строг фестивалот и кои се критериумите на еден фестивал. И до крајот, значи, со тие проби, со тие генерални проби, со
предходно избор на песни, така натаму, навистина пев одушевен од фестивалот Перифол. А таа вечер имаш ли песен? Нормално, имам, да, една наша. Благодаря ти за интервјуто, ти желаја успех. Благодарам, значи да се видиме за убави зарно. Благодарам.